Треба да видиме денеска почнува процедурата по тие 9 закони, мислам дека се се на се. Меѓутоа не можеме да знаеме од напред. Никој не може да знае во каква конечна верзија ќе бидат тие законски проекти, затоа што може да бидат изменети со амандмани. Значи да ја почекаме дебатата, да ја видиме конечната содржина на тие закони. Мојот тим на правници и во кабинетот и надвор од него се е веќе ангажирани во следење на дебатата и на тоа што ќе излезе како конечен продукт. Во однос на процедурата, мислам дека иако одат по скратена постапка, не се со европско знаменце и ќе има доволно време и за опозицијата да поднесе амандмани, да се вклучи во дебатата и да имаме аргументирана расправа како што доликува за овој важен сет на закони. Значи, конечната верзија на законите кога ќе ја видиме, ќе можеме да знаеме за секој од нив како ќе биде ставот во однос на потпишување на указите. Бидејќи реагираат и експерти, и археолози, и граѓански организации реагираат во оваа фаза, но станува збор за предлози на закони. Влегуваат во собранието и опозицијата и власта, може и од власта некој, владеачките партии да предложи амандмани. Битно е председателот го гледа на крајот конечниот закон, конечната верзија на законите и само од тоа зависи, а ако ги повредуваат правата на граѓаните, ако завлегуваат во правата на трети лица и така натаму, се разбира дека дел, барем дел од тие закони нема да помине, но да ги видиме во конечна верзија.